Почетничен бикстейдж на Алфа. Добро дојдовте. Јас Мартина Михайловска и денес ќе бидам вашиот водич со актуелните и единствени бикстейдж приказни. Еве кои се за денес. Денеска во бикстейдж, светски спектакл од соседството, белградскиот Viva Vox на Биз во Скопје. Вардар сам ке гради таленти, нова фудбалска академија на Црвено-Црните, Штипјани чекор пред сите, концептуална работилница и онлайн продажба во градот под Исарот, Инставести, регионот со куп шеги на сметка на младата Ражњатович. Viva Vox е белградски хор со светски успех. Пред неколку години беа на Охридско лето, а викендот беа на мајски оперски вечери. Ова е настан што дефинитивно не сте требале да го пропуштите. Гледајте добро. Македонска опера и балет овој мај е празник за очи и уши. Љубителите на музиката имаат можност да уживаат во богатата програма која е на нивниот репертуар. Овогодинешните 44-ти поред мајски оперски вечери рушат рекорди на посетеност. Македонска опера и балет е местото каде што може да уживате во богатата музичка и уметничка програма. Вечерва ќе имаме можност да ја проследиме белградската сензација – хорот Viva Vox. Хорот Viva Vox од Белград, предводен од диригентката Јасмина Лорин, постои од 9 мај 2005 година. Своите настапи ги изведува исклучиво со гласови, без инструментална поддршка. А кој би помислил, звучат одлично и тоа ги прави единствени. Широка популярност достигнуваат во јули 2011 година со изведувањето на песната «Du hast» од Рамштајн, која станува виртуелен хит на YouTube. Бекстејдж поразговара со нивниот главен човек на сцена, жената која ги координира и ги прави да звучат толку импресивно. Може би не се разбравме од прва, но го добивме одговорот кој го баравме. Која е приказната на Viva Vox? Сад ќе ми мора мало помоќи што тоа значи приказната. Која е прича? А, причата. Да, па... Мисим, могу да кажам да е врло занимљива, увек е повезена са веселим дружењем измеѓу певача и мене са њима, наравно, већ дуги ниц година, па ми сад славимо 11 година постојања, али у ствари из неких других хорова који су предходиле Viva Voxу, ми се знамо још барем 5-6 више и радимо толико. И кад некога знате толико дуго, онда знате се у душу, знате како дишете, Tako da je onda mnogo lakše stvarati neki program za koga smo, eto, već 5-6 godina uvereni da je jako dobar, da se mi jako dobro zabavljamo sami na sceni, a i da publika sve to dobro prima. Pa, eto, to je početak i kraj priče. Ова што не воодушеви овде е дел од нивната програма која презентираат низ целиот свет, а посебна чест име што овој пат се во Скопје. Da, pa to je jedan od programa koje obično prezentujemo na koncertima po Srbiji i u okruženju. Mi nismo prvi put u Makedoniji, ali u Skoplju ovo je naš prvi solistički koncert i jako nam je drago što smo u ovako lepom zdanju i što je to u okviru operskog festivala, zar ne? Tako da nam je velika čast da smo pozvani i da su organizatori pomislili da mi zaista zaslužujemo tu da budemo večeras.
Секоја нивна песна беше проследена со громогласни овации и аплаузи кои само ја потврдуваа нивната перфекција. Покрај толку настапи, прашавме што е она која најмногу им се врежало во сеќавање. Да, па сваки е посебен на свој начин, али наравно увек последни година морамо да издвоиме оно што е било у Њујорку, па онда и у Пекингу, толико различито, а толико монументално и свечано, нешто што остае за цел живот у памћењу заиста. Међутим, без обзира на ту величину и сам значај тих концерата, сваки свуда, где год идемо, публика је толико раздрагана и толико нас поздравља својим аплаузима да врло често кад набрајамо себи, између себе у причи шта је то што нама остане у сећању, набрајамо врло мала места по Србији, например, кроз која смо прошли. Сигурна сам да ће тако бити после овог Скопља. Сигурно и на Скопје ќе му останат во сеќавање. Толку позитива, насмевки, многу луѓе кои дишат како едно и кои покрај професионално поминуваат и приватни заеднички моменти. Viva Vox, покрај тоа што се белградска хорска атракција, се сигурно едно големо весело семејство кое својата енергија ја пренесува на секаде каде што ќе настапи. Почитувани, со огромна чест и задоволство ви го најавуваме новиот албум на R&B дуото ДНК, уште еден ден. Веќе во продажба, во сите специализирани музички продавници, по големи и помали маркети, најблиску до вас. ДНК, уште еден ден, во продажба сега. Големото семејство на Вардар од неделата се приклучи Академијата. За да биде комплетна приказната, овој македонски тим сам ке креира таленти. Нина ги има импресиите од таму. Најпознатиот фудбалски клуб кај нас, Вардар, за прв пат во историјата на македонскиот фудбал ја пушти во употреба својата фудбалска академија со локација во градскиот парк во Скопје. Господин Стефан го освети целиот простор, а објектот свечено го отвори собственикот на клубот Сергеј Самсоненко. Во неделата беше поставен и камен темелникот на помошниот објект, кој ќе надополни фудбалската академија. Тој ќе располага со продавница за сувенири на фудбалскиот клуб Вардар, музеј за спортскиот клуб, кантина за релаксација на родителите и подземен паркинг. На локацијата е предвидено соодветно партерно решение со патеки, ознаки, осветлување и така натаму. Гјоко Хаджиевски, поранешниот македонски селектор, која извршува функцијата спортски директор во Вардар, за оваа новина кажа. Навистина ми е драго што првпат Вардар добива ваков комплекс. Јас сум бил многу години во овој клуб, меѓутоа не сме имале вакви услови. Тренерот во фудбалскиот клуб Вардар, Филип Арсовски, истакна дека е одлично чувството да се има една ваква инфраструктура позади себе и дека е историски момент за целиот младенски фудбал во Македонија. За новата фудбалска академија истакна. Па ова нова академија ќе донесе најпрво за ќе придонесе одлични услови за правилен фудбалски развој на дечиња што ќе бидат дел од оваа академија, со тоа што ќе ни се отворат патишта да, како што кажав, да дојдеме до она што го посакуваме сите, да створиме едни врвни фудбалери во иднина. Гледаме по денес и многу дечиња што тренираат и играат моментално, па дали верувате дека има во некој од нив успех? Така, моментално во овие дечиња што се позади нас што гледате, се селектирани генерации на ФК Вардар и се надеваме дека од нив ќе произлезат некои нови првотимци кои ќе не представуваат понатаму како ФК Вардар, така и македонската репрезентација. Со изградба на овој капитален објект во градскиот парк во Скопје, кој се протега на површина од 1152 квадратни метри, младите вардарови надежи на располагање добија фудбалско игралиште со вештачка трева, 4 соблекувални за фудбалерите и 2 за тренерите, опремени со централна вентилација и подно грејење, предавална за теориска и спортска настава, канцелари за администрацијата, економат и технички и помошни простории. Најмладите за фудбалската академија рекоа. Мислам дека ова што отвори оваа фудбалската академија, дека многу добро за сите деца и ќе стегне повеќе знаење.
Академијата на фудбалскиот клуб Вардар е подготвена за создавање на врвни фудбалери кои во иднина ќе ги гледаме на фудбалскиот клуб Вардар во репрезентацијата на Македонија или во некои големи европски клубови. Своето го кажавме, а најмладите љубители на фудбалот на прашањето зошто токму Вардар го одбрале за нивен клуб, јасно рекоа. Што сте најдобри? Сите услови што ги нуди Академијата одговараат со високите стандарди на професионалните клубови од светски ранг. Значајни чекори за големи достигнувања. Напред Вардар! Теодора и Григор Гошеви, познати како дуото The G-Notes, талентирани брат и сестра. Нивните почетоци ги градат на македонскиот идол и од тогаш поактивно настапуваат низ многу градови во Македонија, исто така и на некои места во Европа. Ја објавија нивната втора авторска песна со наслов Sailing Ship, а побара подршка. И еве го нашето внимание. Уживајте! When I used to work so hard to pay the bills I got, I worked from 9 to 5. Once so small, I was strong enough. Yeah. We work so hard every day. Oh Lord, now help her find a way to find what you haven't found. She will say. And I'm not afraid of that notion. Maybe storms, but I will hold on. They say a ship is made for harbor, but my ship's made for much more. I go the distance, I go where the sky and the ocean overlap, and I'm free to sing again. All the letters, and we're lost.
Ака добија првата концептуална продавница, нема да е последна. Собствениците најавуваат вакви скоро па низ цела Македонија. А Ирлија и Чекор напред, ева ги има деталите. Факт е дека во нашата држава е зголемено онлайн купувањето. Луѓето се повеќе го практикуваат тоа. Па чекањето редици на каса го заменуваме не само со купување, туку и со продавање од дома. На македонскиот пазар се повеќе од 2 години. По успешниот проект од изминатата година, задоволни од целиот процес продолжуваат понатаму со Купро. Штипјани чекор пред другите, а ние чекор пред сите. Нашата екипа беше во Штип на отварањето на новиот Центар за едукација за онлайн продажба. Разговаравме со собственикот Денис Качар, кој ни кажа што всушност значи тоа. Short word for купи продај онлайн, and it's an online store where many people come together, private individuals and also professionals. Како е создаден Купро? Неколку збора за тоа како го создадовме, значи како што кажав, на база на тие статистички податоци изработивме еден бизнис план, маркетинг план и стратегија за тоа како ќе се развива Купро. На целиот продукт додадовме страст. Тоа е нешто што го додаваме на сите наши продукти што ги изработуваме. Почнавме со раст, имавме доста голем раст за 2 месеци. Преку 10.000 лајка на Facebook и преку 100.000 корисници кои што го посетија Купро. Продолжихме да растеме во последните месеци, но исто така и продолжихме да работиме како што работевме на почеток. Што сакаат да постигнат? Која е нивната визија? It's pretty simple. We would like to establish a platform where startups, young people has a chance to sell to whole Macedonia and the nation and even outside the country. Easily with affordable prices. Почувствувавме дека има простор на овој пазар да се воведе еден нов начин на онлайн трговија. Нашата визија е да создадеме најголем виртуелен шопинг центар во Македонија, да ги собереме сите, без разлика дали се тоа индивидуалци продавачи или дали се тоа фирми, да дојат на нашата платформа, да ги објават своите производи и да ги продаваат онлайн. Нивната понуда. Што е нашата понуда? Нашата понуда е еден реален бизнис во онлайн пакување, во пакување во кое што го практикуваат сите во западните земји. Овдека ги имам представено сите работи кои што ги нудиме моментално на Купро, но ќе ви ги објаснам на кратко една по една. Значи, тоа е едно виртуелен виртуелно шопинг искуство, сите луѓе без разлика индивидуалци или фирми отварат своја онлайн продавница во која што ги стават нивните производи, имаат секако намалени расходи затоа што немаат вработени, не плаќаат такси и продаваат своите производи онлайн и веднаш се достапни на македонскиот и на регионалниот пазар. Дали луѓето плаќаат за нивната услуга? Professionals, yes. Private individuals is free. The whole concept is built on packages, so professionals got packages from S to XL, and different packages means you can list a little bit more, and private individuals, they list for free. Денес ни ги кажа и плановите за воиднина. We have opened now this concept store, which is an education center for e-commerce. Our vision is to have in several cities these concept stores. We just started in Štip. We would like to go to Kumanovo and other cities which are quite interesting, maybe Ohrid, maybe Bitola. So these are the plans which will come soon. Нивната цел е создавање на најголемиот виртуелен шопинг центар на Балканот, а со Купро, тие се на вистинскиот пат за да го исполнат тоа. Среда
25. мај. За некој само обичен работен ден, за некој среќен ден. Додека за целата балканска нација, главна преокупација за овој ден е роденденот на Анастасија Ражњатович. Да почнеме од почеток. Изминативе неколку дена на социјалните мрежи се појави настан под наслов купување подароци за роденденот на Анастасија. Од Македонија па се до Хрватска. Балканците се обединија за да одберат вистински подарок, па до некаде да се погрижат за организацијата на роденденот. Најбројни се анкетите, бидејќи нели мнозинството одлучува кој ќе излезе од роденденската торта и дали ќе има видео бим каде што ќе можат да се слушнат пораките на ДМ сад, што ќе бидат испратени од оние кои нема да можат да присуствуваат. Се дел од дилемите кои што ги мачат балканците. Според одредени извори, во Србија 25. и 26. мај ќе бидат неработни денови. Ненамерно меѓу последните ги оставивме идеите за подарок на ќерката на српската мајка. Никако и постовите од македонците се зголемија во последно време. Например, на еден господин ќе му се налутал чичко му Анастас од Новоселани затоа што за неговиот роденден не направил ваков инвент. Мислам дека неговиот чичко е пресреќен што не му е приреден овој луксус. Кога сме веќе кај македонците, тие веќе ги спремија и автобусите за пат кон Србија, иако некои се од времето на дедо Ное. Оваа приказна ќе ја завршиме како што доликува за една забава. Малку повеќе ги ставивме македонците во центарот на вниманието, ама некако се најдуховити. Па така тие се погрижија и за тоа кој ќе биде одговорен за генералката после забавата. Како овие идеи ќе им се допаднат на семејството Ражњатович и дали ќе применат нешто од ова за предстојната забава, ќе мора да почекаме до следната среда. Во меѓувреме пишувајте постови. Никогаш не се знае. Може би вашата идеја ќе биде искористена. Ова е крајот, ама само на телевизиската Бекстејдж приказна. Имаме што да споделиме на Facebook фан страната Бекстејдж Македонија или на нашиот Instagram профил. Останете во добро расположение, се гледаме јутро. Чао!